Почитувана Дженифер Литл Джо, заменик шеф на мисијата на амбасадата на Соединетите Американски држави во Република Северна Македонија, почитуван шеф на мисијата на ОПСЕ во Република Северна Македонија, амбасадоре Клеменс Која, почитуван амбасадор на Кралството Холандија Дирк Јанкоп, почитувана Сонја Божиновска, шеф на канцеларијата на ИОМ во Република Северна Македонија, почитуван Борче Петревски, национален координатор за спречување на насилен екстремизам и борба против тероризмом, заменик координаторе, почитувани членови на владината интерресорска работна група за реинтеграција, ресоциализација и рехабилитација на странски борци повратници, почитувани меѓународни представници и експерти кои не следите онлайн. Борбата против тероризмот, радикализацијата и насилниот екстремизам и заштитата на националната безбедност и безбедноста на сите граѓани на нашата земја се во врвот на приоритетите на владата на Република Северна Македонија. Република Северна Македонија, како член на глобалната коалиција за борба против ИЗИС и со подпишаните меѓународни договори, декларации и конвенции, како заедничкиот акционен план на Европската Унија за борба против тероризмот на земјите од Западен Балкан, работи во партнерство со нашите меѓународни пријатели на заштитата на националната и регионалната безбедност, како и на унапредување на човековите права и слободи на сите нејзини граѓани, вклучувајќи ги лицата кои станаа следбеници на радикални идеологии, одлучија да ја напуштат државата и заминаа да се борат на страната на исламската држава на боиштата во Сирија и Ирак. Со формирањето на Националниот комитет за спречување насилен екстремизам и борба против тероризам и освојувањето на Националната стратегија за спречување на насилен екстремизам и за борба против тероризам, Република Северна Македонија отворено ја демонстрираше заложбата за применување на така наречениот широк владин и обществен пристап во борбата со насилниот екстремизам и тероризам, во справувањето со овие безбедносни феномени, вклучително и со феноменот на странските борци. Владата на Северна Македонија феноменот на странски терористички борци, повратници, го третира согласно меѓународните правни стандарди. Воспоставени практики и договори за законско, но во истовремено и хумано постапување со оваа категорија на лице се нашиот приоритет. Можам да кажам дека сме задоволни како нашите институции досега се справуваа со феноменот на странските борци, бидејќи истите беа соодветно правно процесуирани низ кривично правниот систем и се соочија со предвидените затворски казни согласно нашиот правен систем. Но, она што ќе биде предизвик во идниот период е да се процени дали начинот на кој што институциите ќе постапуваат со лицата кои одслужија казна затвор и членовите на нивните семејства и начинот на нивното прифаќање и интеграција назад во нивните локални заедници ќе ги даде потребните ефекти во процесот на деангажирањето на радикализираните поединци без притоа да биде доведена во прашање безбедноста и сигурноста на пошироката средина и заедница. Затоа владата минатата година ја формираше интерресорската работна група за реинтеграција на странски терористички борци. Работната група доби мандат да изработи прецизен план за постапување на институциите при обезбедувањето на соодветен здравствен, образовен, психосоцијален, социоекономски, безбедносен и правен третман кон оваа категорија наши граѓани, водејќи при тоа сметка да не бидат стигматизирани од пошироката заедница. Во оваа прилика, сакам да се заблагодарам на нашите партнери и донатори од меѓународната заедница, кои досега дадоа огромна подршка на владата и на Националниот комитет при имплементацијата на националните стратегии за спречување на насилниот екстремизам и борбата со тероризмот. Се надевам на зајакната соработка и во полето на реинтеграцијата на странските терористички борци, бидејќи тие би можеле да представуваат безбедносна закана не само за Република Северна Македонија, туку и за поширокиот регион. Сакам да му оддадам признание на националниот координатор и на членовите на интерресорската работна група за изготвувањето на планот кој е високо оценет од страна на тим од меѓународни експерти
и кој овозможува солидна основа за интерагенцијско постапување на секој индивидуален случај поединечно. Националниот план за реинтеграција, ресоцијализација и рехабилитација на повратници од странски војски и членови на нивните семејства е усвоен во јуни 2020 година. Со планот се реафирмираат заложбите за градење на безбедно општество за сите и е преземена обврска да се инвестира во примената на така наречениот мек пристап во справувањето со феноменот на странските терористички борци повратници. Владата на Република Северна Македонија ќе продолжи со поддршката преку обезбедување на необходните услови за натамошна имплементација на активностите од овој национален план. Развивањето и примената на програмата за реинтеграција, ресоцијализација и рехабилитација на странските терористички борци повратници е предизвик и за далеку поразвиени западни општества од нашето. Но се надевам дека нашиот модел за реинтеграција ќе ги даде посекуваните резултати, кои после 2 или 3 години заеднички ќе ги поздравиме како позитивни. Ви благодарам и си посакувам на сите нас успешна работа и соработка во периодот што предстои.